Оваа недела учениците од завршната година во средните училишта го полагаат екстерниот тест. Така да во општина Македонска Каменица во средното општинско училиште Мелија Јаневски Џингер, овој процес се одвива во нормални услови. И во нашето училиште со Мелија Јаневски Џингер успешно се одвива екстерното тестирање. Сите ученици се на број, нема отсутни ученици и нема технички проблеми. Ученичката која беше анкетирана од екипата на D1 рече дека имало некои двосмислени прашања, но со логичко размислување можеле да се одговорат. Прашањата беа прилично лесни, не беше такви кои што беа двосмислени и требаше да се размисли. Добро. Дали вие добро го поминавте тестот? Да, го поминав лесно, заврши некаде за 20 минути. Со одговорени сите прашања? Да. Вкупно 60 ученици го полагаат овој испит и се поделени во две групи, при што првиот предмет го полагаа вчера и денес, а вториот ќе се полага во среда и четврток. Процесот се одвива брзо и непречено без технички проблеми.